Нека овој втор круг биде нашата јасна победа не само во бројки, туку, како што кажав, победа во свеста, да покажеме дека народот разбира. И сега не зборувам како политичар, туку како човек што верува дека оваа земја може да биде нормална. Како татко што сака децата да живеат овде, а не да прашуваат колку чини билетот до Минхен или Чикаго или Рим или Мелбурн или Љубљана. Оваа држава не ја спасуваат слогани и оратори кои звучат во моментот поубедливо. Такви имаше многу низ нашава земја и еве до каде дотеравме. Не ја спасуваат луѓе кои се бучни и кавгаџии и непредвидливи и нестабилни, туку луѓе со чиста намера, со план и со дела. Не ја градат кампањи, туку работа, љубов и жртва. Ја градат луѓе. Сите ние овде вечерва сме тие луѓе, затоа што веруваме дека оваа земја заслужува подобро и затоа што коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ се труди и покрај сите предизвици да направи подобро. Иднината започнува денес, не утре. Ние ја започнавме нашата иднина и нема назад. Затоа на вториот круг излезете гордо, достоинствено, мирно, со разум и со срце. Направете го вистинскиот избор. Изберете свој човек, изберете го своето место, затоа што се бориме за вашата, за твојата иднина. Твојот човек, твоето место, за твојата иднина. Направи го вистинскиот избор. Заокружи број 9.